Медиацијата е начин на решавање на конфликтите и надминување на недоразбирањата преку трета, неутрална страна, која што се појавува во улога на медиатор, односно посредник меѓу судрените страни. Вообичаено се применува кај трговските, семејните, кривичните и граѓанските спорови. Целта на медиаторството е на одреден конфликт да му се пристапи на конструктивен начин и да се најде заедничко решение за кое кај двете страни постои согласност. Медиаторството како постапка за вонсудско решавање на меѓусебните спорови е релативно млада дејност во Македонија. Започна да се применува од пред 7 години, но во јавноста, барем засега, не наидува на општо прифаќање. Во државата работат околу 150 медиатори, кои заеднички имаат формирано и комора заради заштита и помош при остварувањето на нивните интереси. Во Кочани засега нема ниту едно лице медиатор, иако со медиаторство се бават дел од адвокатите. Овој осумаголник е снимен во адвокатската канцеларија на адвокатот Благој К. Јованов, а за проблемите, предизвиците со кои се среќаваат медиаторите, разговараме со Зоран Петковиќ, претседател на Комората на медиатори на Македонија, и Марија Џалева, волонтер во Комората. Господин Петковиќ, 7 години измина од донесувањето на првиот закон за медиаторство во Македонија. Кои се искуствата досега во медиаторството? Се користили како начин за решавање на споровите меѓу граѓаните? Па тачно е дека 7 години измина од донесувањето на новиот од законот за медиација. Со тоа што ние во Комората го делиме тој период на два дела. Едниот дел е до 2009 година, кога има 100 предмети, меѓутоа тогаш не беше обврската со закон да се упишуваат во регистарот, немаше регистар. Од 2009 година со измените во законот, со упишувањето во регистарот на медиации, има негде 20 на медиации. Тоа е премалку. Проблеми во однос на немањето на медиација, подоцна ќе кажеме има повише. Со тоа што медиацијата е една постапка која што е една од најсовремените и најмодерните и најхуманите постапки, во која постапка странките би го решиле спорот заеднички. Тоа е алтернативен начин на решавање на спорови со помош на трета страна медиатор, со тоа што заеднички би го решиле спорот, би ги нашле заедничките интереси и односите меѓу странките би останале подобри, така да би немало победник и губитник како што во постапките во судот што се десава. Медиаторството значи дека не се оди на суд, значи тоа е постапка пред суд. Вака, медиацијата може да се обави и пред постапката на судот, а медиацијата може да се обави и во постапката на судот, односно со новиот закон за парнична постапка од 2009 година предвидено е дека судијата мора во поканата да ги извести странките дека имаат можност да спорот го решат во медиација. Тоа значи постапката е во тек, тужбата ќе дојде во судот и се прекинува со решение постапката и предметот оди, ако се сложат двете страни, на медиација. Може да има медиација и по завршувањето на спорот, во постапката по жалба, може да има медиација и по правосилноста на предметот, односно во извршната постапка. Така да не е ограничена да биде само пред судската постапка. Вообичаено се очекува дека тужениот би предложил постапка за медиација. Дали во пракса е така? Па во пракса ми е вака. Правиме до сега, од кога сум јас председател од 2009 во Комората, имаме повеќе проекти за бесплатна медиација, каде што медиаторите бесплатно работат, и тоа имаме во два суда. Поголемите предмети и повише предмети имаше во Основниот суд Скопје 2, каде што одредиме 12 медиатора. Меѓутоа, на жалост, од негде 60.000 предмети за овие 2-3 години, вкупно само 80 бева се обратиле до канцеларијата на медиација која се наоѓа во судот и само 8 успеавме да ги решиме позитивно. Ова е најверојатно една од причините зашто во Македонија тешко ќе профункционира медиацијата, а тоа е
бавното функционирање на судскиот систем, односно комодитетот на тужениот, доверителот, бидејќи во праксата за предсудските медијации, па и за судските медијации, до комората и до медијаторите, има илјадници барања од едната страна, а тоа е тужителот, односно доверителот. Дури во разговорите со медијаторите предлагаат да и пола од долгот им биде платен и без камата да понудиме до другата страна. Меѓутоа, нажалост, другата страна не ќе ни да одговори на писмените барања, бидејќи обично со писмени барања, а во законот за медијација стои дека доколку во рок од 15 дена не одговори, се смета дека не сака да има медијација. Така да и постапката се прекинува. Дали само тужителите кои што не толку лесно прифаќаат медијаторство се единствената пречка или можеби и судовите еве? Тужените, не тужителите, тужените не прифаќаат, доверителите и должниците и тие потешко прифаќаат медијација. Тоа е еден и најголемиот проблем во сите, не само кај нас, кај што не функционира судскиот систем, кај што во судскиот систем имаат комодитет подолго време. Другиот, како второ, во теоријата, па и во праксата негде, е неинформираноста на страните, што е медијација и добивките од медијација. Иако, по мене лично, ова не е баш кај нас така е толку изразено, бидејќи, како што спомнав, барем за судските предмети, а тоа се негде 60.000 предмети за овие 3 години, сите и тужениот и тужителот се известени со поканите дека имаат можност за медијација и опција медијација. Меѓутоа, многу малце минорно се интересираат, иначе ако се заинтересираат што е медијација, имаме и веб страна, и комората има и каде може да се обратат, и во Министерството и на таа веб страна има што е медијација, има и литература, имаме и некои трибини, имаме и обуки многу, така да може да дознаат што е медијација и придобивките од медијацијата. На почетокот, како што реков, медијацијата е една од најкорисните постапки, со тоа што и на финансиски план е една од најевтините постапки, така да нема таму такси, нема други трошкови, нема извршни трошкови, така да со многу малце, негде тарифата е 15 евра од час, со тоа што во просек трајат 2 до 3 сата медијацијата. Просечно сега може негде да трае и повише и помалце, меѓутоа, значи за 50 евра, 60 евра може да се заврши спор од многу илјади евра. Така да една од најевтините постапки е медијацијата. Инаку би продолжил овде, пошто е интересно, уште еден од кој субјект поред судот, кој може да ја убрза и да ги зголеми бројот на предметите, тоа се колегите адвокати, моите колеги, од кои многу зависи медијацијата. Они се едни од најбитниот фактор за медијацијата, поред функционирање на судскиот систем, бидејќи колегите адвокати имаат огромен авторитет кај странките и они ако сакаат можат да со странките ги насочат и во самата постапка ги застапуваат и им даваат дури правни совети, бидејќи медијаторот не дава правни совети, меѓутоа адвокатите и во постапката на медијација даваат правни совети, така да колегите адвокати можат да го зголемат бројот на медијацијата, предметите во медијација, со тоа што нема многу да изгубат колегите адвокати, бидејќи и во тарифата на адвокатите предвидено е да има во посебни постапки, као што е постапката пред полиција и медијација и други постапки, двојна тарифа, така да од 2 часа, односно 2 сесии, би имале 4 расправи, така да исто би заработиле, бидејќи нивната тарифа е иста, не е тарифата како што е на медијаторите од сад, така да еден од втор фактор за зголемување на предметите се и колегите адвокати, до кои што
апелираме да малце повише се ангажираат и да видат дека и медијацијата е една постапка каде што исто така можат да бидат успешни адвокати. Бидејќи во светската пракса, успешниот адвокат е оној адвокат кој што на странката ќе ја помогне да дојде побрзо до правдата. Така да и мојот апел до колегите адвокати да не се плашат од постапката на медијација и да учествуваат и да земат активно учество во постапката за медијација. Сега нешто околу водењето на регистарот на постапки, порано беше во рамки на комората, па отиде во Министерството за правда. Има ли тука некакви проблеми? Вака, во однос на обуката беше тоа, обуката беше кај нас и сите во светот скоро еснавски здруженија ја прават обуката, што е и нормално, бидејќи имаме обучени тренери. И сега Министерството ги користи тие 6 обучени наши тренери, меѓу кои сум еден и јас од нив. Така да, по мене, треба обуката да се врати на комората, бидејќи тоа беше еден од изворите за обстојувањето на комората. Така да, и во тој однос, комората е од 2009 навака оштетена и затоа и помалце одржливост имаме и помалце средства, бидејќи едини извор на средства се минималната чланарина што ја плаќаат колегите медијатори и таа поред која плаќаат, која изнесува 1200 динара годишно, што значи по 100 динара месечно, што е нешто минимално, меѓутоа во однос на регистарот за предмети до сега и со постојниот закон од 2009 со измените го води комората и треба да остане да го води по мене комората. Има предлог за измени дека ќе го води Министерството. Образложенијата во однос на водењето не се баш соодветни, меѓутоа нема да коментираме. Колешката Марија ќе каже во однос на новиот закон уште некои измени и допуни што не се соодветни, меѓутоа кога ќе се донесе ќе видиме натака за законот. Се предлага субвенционирање како можност за стимулирање на странките да прифатат медијаторство. Дали субвенционирањето помага? Вак, тоа беше предлог на комората и мој личен предлог и тоа беше донесен со одлука на влада поодамна, не само во законот. Одлуката е негде од лани со акциониот план. Субвенционирањето беше првиот во одлуката беше на повеќе пошироко и на повеќе предмети. Сега во законот во предлогот се однесува само за еден предмет и средствата што се одделени за вкупно за субвенционирање се минимални 1.500.000 динара, што не би можело ако има голем број на предмети. Меѓутоа, како што реков преска, секоја помош е добродојдена, но сметам доколку не се прифати предлогот на комората, иако деноеве во ЗПП отпочна со предлогот да се воведе во некои области задолжителен обид на медијација, медијацијата ќе остане на исто ниво како што е сега. Бидејќи и досега комората со тие што напомнав претходно бесплатни проекти и по општини и по судови, ние ја субвенцираме целосно. Не наплаќаме бесплатна медијација беше, па резултатите како што ви кажав од 160 дојдени предмети, 9 предмети едниот беше во општина Аеродром, а другите 8 бева во судот Скопје 2. Така да, а можни предмети од судот бева 66.000-70.000 за овие 3 години. Така да, резултатите и понатака можда малце ќе бидат поголеми, меѓутоа тоа се не минимални, тоа се незначајни резултати. Имаше критики од владата дека комората при работењето не ги запазувала законските акти, не ги признава одржаните годишни собранија во 2011 и 2012, па дури се оспорува и оваа година 2013. Не беа тие критики од владата, тоа беше во образложението за донесувањето на новиот закон. Тачно е дека стоеше нијанса, како што кажувате вие, дека комората не одржала 2 собранија. Неспорно е тоа. Не значи дека мора да го одржи собранието, што не беа изборни. Меѓутоа и Министерството сакаше да ни помогне 2011, па
презема да ги извести колегите медиатори, па не успеа да собере ни 10 медиатори, така да медиаторите се разочарани воопшто начално однемање на работа, затоа и најверојатно и така се ажурни, односно не ажурни во плаќањето на чланарината. Меѓутоа, друго не кажува таму, го оспорива последното собрание, каде што втор мандат, иако не би зборувал многу за тоа, втор мандат беше мој, го оспорива 6 души, направи Министерството контрола, иако целосно во тој дел не е овластено, и тоа ја направи контролата дозволиме, бидејќи ако некој е незадоволен од кандидатите, знаат колегите адвокати дека има право на суд, тужба, и ми на кандидатите, иако беше ова собрание после 2 неуспешни собранија, беше целосно успешно собрание, каде што повторно бев избран јас со не акламација, меѓутоа со мнозинство на гласови. За другиот кандидат и тие што го предложија не гласаа, така да беа 5 воздржани, така беше резултатите, каде што од 156 медиатори дојдоа 80, а тоа е повише од половина. И 21 имаше со полномоштва, кои беа полномоштва одредени во деловникот дека може да се гласа, поради тоа што тешко беше да ги собереме, бидејќи од цела Македонија се медиаторите. Треба да потрошат да дојдат у Скопје и тој проблем мислиме да го решиме, пошто се плашиме и овој пат да не собереме кворум. Меѓутоа го собравме и така заврши, имаат и они извештаи, во извештајот се констатирани сите овие факти што ви кажав. Едино е проблем, навлегува стручно, иако без разлика што се министерство, само знаат правниците дека толкување на закони може да прави оној само што ги донел, на акти оној што ги донел. Значи, законот за медиација може да го толкува само собранието на Република Македонија, а деловникот што го донесеме ми е само собранието што го донесе деловникот. Меѓутоа и без тие 21 имаше кворум на собранието. Така да, собранието беше така. Сега го искористија во тоа образложението дека комората не функционира, што не е тачно, бидејќи комората еднаш годишно го прави тоа собрание, меѓутоа управниот одбор скоро секој втори месец одржуваме состаноци, посебно последниве месеци од летото навака имаме 4 состанока со точка во однос на проблемите со новиот закон за медиација. Така да, досега можеме да се пофалиме, бидејќи тој дел не го рекле, прават секоја година контрола, надзор, и никогаш друго не нашле во контролата, осим овој. Имаме, можеби, ретко има комори, има здруженија, меѓутоа сме една од коморите во која ги има сите акти, статут, кодекс и сите други акти. Добро, може благодарение што сум јас нормативец, па ги правиме така аматерски. И меѓутоа сите се поминати на собрание, имаме нов статут донесен, измени и допуни во сега последното собрание. И најдовме модус и тоа да го решиме без полномоштво, осим за избор на нови органи, ставиме дека може да се собранието одржи, бидејќи со законот нема забрана, нема ни со новиот закон забрана, со 1/3, како што функционираат и другите, бидејќи видовме дека има тешкоти. Меѓутоа, на крај со овај, драго ми е што го прашавте, меѓутоа најмалце зборувам за овој дел, да се браниме. Меѓутоа, досега, од кога сум јас председател, ниту државните органи, па ниту овие проективе, у комората нема дадено ниту динар. Се одржуваме од чланарината и од претходно од некои обуки, што ние сами ги организираме прв пат во Македонија, со домашни тренери организираме обука. Пред тоа све носева експерти од Холандија и од вамо, кои со огромни средства правева обука, ние со мали средства направиме обука, така да досега комората нема добиено ни еден динар скоро од никого, осим некои спонзори вака што ние ги донесоме. И меѓутоа има толкави активности во извештаите, ги викаме некојаш да дојдат да ги видат, да ги објават извештаите, каде што има огромни активности за обуки, имаме најобучени медиатори во цел свет. Имаме специјалисти за малолетничка правда 40-тина, имаме специјалисти за трговско право, имаме специјалисти за решавање на меѓуетнички конфликти и други.
со puno партнери наши, што сами сме ги нашли, сме завршили огромен број на обуки и моите медиатори стално викаат и јас доста е само се обучуваме, дајте ни да работиме. А за да ни дајат да работиме, тоа е за единствено решение кое, бидејќи медијацијата, го знаеме светското искуство, во Европа има медијации, и тоа се проект медијации кои судиите ги вршат, кај нас нема суди медијатори. Правата медијација кај што функционира и кај што може да се фалат со медијација е Соединетите Американски држави, Австралија, Канада и уште една земја, тамо има од Африка помала, каде што медијацијата 6%, 50% во Америка, 95% предметите што идат у суд, идат во медијација, така да само 5% завршуваат на суд. Така, тие се резултати, тоа е ефект, тоа е медијација, така да а тоа е за тоа што е таму друг концепт, тоа е оној концептот кој што се залагаме ние, тоа е задолжителен обид на медијација. Тоа е со закон, како кај нотарите и извршителите, што мораш да отидеш, државата донела закон, така бараме да донесе закон, задолжителен обид да има за некои области. Ние може немаме капацитет за сега, ќе треба да се примат уште многу медијатори, немаме капацитет веднаш, може би и овој ЗПП кој ќе почне да функционира, ќе не можеме одма да покриеме све, меѓутоа, тоа е по мене единственото решение, не од нас, дека сме го измислиле, меѓутоа светско решение, односно американско решение, и таму е тоа медијацијата, каде што функционира као што треба да функционира. Иначе нели опасност ако порасне бројот на медијаторски постапки да се намали работата на судовите? Па една од основните цели на медијацијата е да се намали судењето, да се намалат предметите во суд, да се намалат конфликтите, да се намалат средствата, со тоа што има модели со премостување. Ние предложиме првиот пат да некои предмети одат до суд, судија, медијаторски судија или судија известител, веднаш да ги упати до комората или до медијаторот од именикот како ќе се договарат страните. После тоа, кој се заврши предметот, да колегата адвокат знае да предметите, спогодбата во медијација представува основ за судско порамнување. Тука не би се изгубило ни работата на адвокатите, ни работата на медијаторите, ни на судиите. Значи има меѓу решенија кои што се и сега тие се ставени во нашиот закон, во законот за медијација, извршна спогодба која сакаме да постигнеме е или да се солемнизира спогодбата пред нотар, таа е предсудската спогодба, или ако е предметот во суд, по сегашниот закон, се прекинува постапката, меѓутоа спогодбата се враќа во судската постапка и таа представува основ за судско порамнување. Така да нема да го изгуби и со овој модел нема да се изгуби судската, со тоа што ќе се скрати само времето и судијата ќе може да одбие спогодбата, односно да не направи судско порамнување, само со оние причини што исто не би го направил судското порамнување. Нема многу да му размислува, мислам. Се скратува судењето и се завршува постапката. Така да има измислено правни инструменти и институции за да не се изгуби работата, да се скрати постапката, да се заштити во време и во пари и да се заврши овдека поентата од медијацијата е што целите разговори и спогодбата се засновува врз интересите. Ако страните, таму се викаат страни или странки во другава постапка, не го најдат интересот, нема да има спогодба. Доброволно се потпишува спогодбата од двете страни, се склучува. Не може да, во медијацијата не суди медијаторот и не може да биде ако не сакаат страните. Значи тоа е целиот срж на спогодбата. Интересите ќе ги најдат заеднички и заеднички они ја донесуваат одлуката. Двете страни. Рековте дека на состаноците на комората сте разговарале за проблемите што произлегуваат од новиот предлог закон за медијаторство, иако се очекуваше дека измените што тој ги нуди ќе овозможи забрзување на постапките. За какви проблеми конкретно се работи? Вака, законот по ставот на управниот одбор и по одлуката е контрадикторен самиот на себе, целосно без модел. Не само што нема да забрза постапката, по наше мислење дека
уште многу ќе треба да отпочне медијацијата и оформување на новата комора. Меѓутоа, побитно е овде што до донесувањето на тој драфт, тоа беше негде септембар или октомбар, во акциониот план на влада, во кој ние учествуваме со предлози, и во одлуките до тогашни на Министерството и во тоа што беше клучена комора до кај што беше, во акциониот план се уште стои, не е изменето, дека треба да се измени Законот за медијација, измена и допуна, и тоа со 2-3 члена измените обично се. Нигде не стоеше во актите и нигде не стоеше потреба да има нов закон. А уште повише по моje мислење, не знам како ќе се правдаат пред Европа, што овој закон, бидејќи ја учествував во неговото прво донесување, односно правење, предлогот, 90% со мојата екипа, јас го направив своевремено предлогот, нацртот, беше закон со европско знаменце, 2005 до 2006 го правиме. Закон кој беше усогласен со сите до 2005 европски препораки и сите европски акти. Сега, поред овие странични мотиви дека не функционирала комората, основен мотив за новиот закон е усогласување со европските директиви и препораки. Нема ни една директива, осим директивата од 2008, која е новина. Меѓутоа, новината е во однос на гаранција на квалитет, пошто комората тогаш беше екипирана, бидејќи кај нас единствено во свет медијаторите имаат високо образование, минимум се магистри, доктори на науки, тоа колешката ќе каже таму и процентуално, со највисок степен. Во другите земји како Норвешка и Холандија медијатори се со 18 години. Волонтери. Така да во таа, единствено во таа која се однесува најповеќе на меѓугранични спорови, меѓународни спорови со меѓународен емелен, во таа има едина одредба која нема во законот, меѓутоа ние своевремено ја ставиме во кодексот, бидејќи тоа беше основна потреба и Македонија знае да прави акти, ако не мора закони, меѓутоа и закони, бидејќи една земја сме со најголеми закони. Тоа што не функционира е друга причина, меѓутоа гаранција на квалитет и компетентност во член 1 од кодексот за етичко однесување на медијаторите го имаме ставено тоа како услови, тоа функционира од 2006 година, пред да се донесе таа директива од 2008. Испаѓа дека директивата од 2008 се усогласува со нашиот кодекс, мислам, ова е парафразирање, меѓутоа така да ништо ново нема во тој закон у смисол на европските правила. Има комбинација, база бил тоа најдобре на почетокот законот за извршување, бидејќи имаше оставено место медијатори и извршители во законот, со комбинација на повеќе модели што постојат и што не постојат, направена една комбинација на микс кој што немало потреба по одлуката наша на управниот одбор и по мене лично како експерт за медијација. Ќе видиме до кај ќе дојде, сега е процедурата у тек. Имаше наши експерти, ние имаме со професорите од ФОН и со Американскиот коледж, со експертите за медијација имаме и анализа на делот од завршните одредби на кои се најспорни за нас, бидејќи треба комората више да не постои, прават нова комора, а иста комора, исто име, и постојните медијатори не ги викаат медијатори, ги викаат лица, и ќе треба за нив да важи постапката за лиценцирање. Има таму некои работи што се не би ги спомијале, навлегоме во тие амандмани, пуштиме амандмани во парламентот до сите пратеници, ако некои од пратениците ги прифатат, пошто ние можеме само иницијатива и нацрт амандмани, ако ги дадат процедура, ќе видиме што ја очекуваме, па после тоа ќе видиме своји реакции, дали ќе имаме или не со одлука на управниот одбор, бидејќи до сега сме единствена комора, можеби, што функционира управниот одбор со тежок труд, меѓутоа секогаш функционираме со кворум на одлуки, секогаш со одлуките со мнозинство,
Тоа министерството секоја година го контролира, меѓутоа не го коментира. Го коментираше во однос на тие неуспешни 2 собранија, ја објаснив дека е тоа тачно, меѓутоа не беше толку битно и не е тоа битно толку за функционирање на медиаторите, бидејќи медиаторите се индивидуалци кои одговараат и функционираат за своето работење, бидејќи со новиот закон дури ќе одговараат и за штета, има и голема висина, поголема од адвокатите стае на висината осигурање. Така да, ќе каже колешката попрецизно тој дел, меѓутоа така да медиаторите се слободни од тој дел. Комората само помага и лобира. Така да многу не може и функционирањето на комората многу не може да помогне за медиацијата. Со тоа што во секое време сме предлагале амандмани, сме правеле трибини и тоа многу амандмани на пуно законски прописи кои малце се прифатени, како што е последниот амандман во однос на законот, и ќе завршам со тој дел, за парнична постапка, каде што со предметите до 1.000.000 динара во стопанските предмети ќе има задолжителен обид за медиација и доколку страната, односно тужениот, не обезбеди потврда дека се обидел на медиација, судијата ќе му отфрли тужбата. Така да е птење стрикно во предлогот, се уште е во предлог, во парламент е дојден од владата, како ќе заврши не знаеме, меѓутоа тоа е еден од нашите предлози од комората, кој што сигурно малце ќе ја заживее или барем ќе ја разбурка медиацијата, иако по моје ова лично мислење дека и да пројде овој предлог, пак ќе останеме на оно да има потврди кај да се запознаеме што е медиација, да прошетаме канцеларијата на медиаторот и да не направиме спогодби и пак има многу малце спогодби, бидејќи кажеме дека комодитетот на тужениот, односно доверителот во судот е негде 2 до 3 години минимум време и сите ние денеска поради ова тешко време бараме комодитет, односно бараме рати или кредити или како да го наречеме, не можеме. Иначе, у разговор со моите драги колеги адвокати, кога е прашање за медиација, разговараме и они викаат, колега, па како сега да убедам ја странката на медиација, она ќе послуша, меѓутоа, како да ја речем јас, ајде да завршиме сега, она ми вика, кога ако сум имал јас да платам, би го платил веднаш тоа, не ми треба ни адвокат, не медиатор, не би бил должен, би го платил. Пола од предметите, да речем и повише, немаат средства, и фирмите немаат средства, и тие физичките лица немаат средства. Затоа останале должни, кај ќе се работи долг. А 80% од предметите се долгови. Така да тоа е нашата, ја знаеме нашата економска ситуација на граѓаните. Джалева, нов предлог закон за медиаторство има во Македонија, што во однос на него предвидува? Во новиот предлог закон за медиација е предвидено полагање на за лиценца која што ќе трае само 5 години, осигурувањето на медиаторите за одговорност за штета од најмалку 50.000 евра. Испитот се полага во 3 дела. Кандидатите треба да приложат препораки од 5 лица кои што професионално го познаваат, да имаат учество во најмалку 4 постапки за медиација кои што се упишани во регистарот и прилагање на психолошки тест. Испитот за лиценца може да го полагаат за лиценца за медиатор може да го полагаат лица кои што имаат завршено високо образование со 300 кредити. Покрај тоа треба да имаат и 3 години работно искуство по своето дипломирање. Постоечкиот важечки закон за медиација, кој што е усогласно со сите европски прописи, како што е препораката на Комитетот на министри за граѓански спорови, препораката од Комитетот на министри за семејни спорови и препораката за граѓански за кривична материја. Во Кодексот за етичко однесување кој што е донесен во 2006 година е наведено дека
се бара квалитет на медиаторите. Квалитетот на медиаторите според член 1 е предвиден значи уште од 2006 година, а додека директивата од 2008 година квалитетот го спомнува исто така квалитетот на медиаторите во однос на меѓуграничните медиација. Во комората на медиатори брои 156 медиатори, од кои што има 30 магистри, 15 доктори на науки, 60 адвокати и други успешни професионалци. Тие можат да бидат правна струка или други струки? Значи, кандидатите може да бидат од било која струка, значи не е наведено стрикно во законот дали тој треба да има завршено правен факултет или нешто слично, значи било кој од кандидатите може да биде со било какво завршено високо образование. Рековте 156 членови во комората, каква е состојбата со Кочани? Имате ли членови од Кочани? Член од Кочани се уште нема, но се надеваме дека со објавувањето на нов оглас за обука за медиатори дека ќе се пријават, но има адвокати кои што се занимаваат со медиаторство. За крај, господин Петковиќ, бидејќи сте еден од најискусните, би рекол, во државата во однос на медиаторството, каде ја гледате иднината на постапките во нашава држава? Па ако профункционира, без разлика што е скептик претходно, Законот за парнична постапка, со тоа што, ќе кажем уште еднаш, со големо учество и наклоност на адвокатите кон медиацијата и со нивно вклопување и како медиатори адвокати медиатори, и како нивни полномошници во медиацијата, и тоа на двете страни, значи, дури ние предлагаме, меѓутоа не го прифатија, да во Законот за парнична постапка по мене, за да имаме и завршени медиации, спогодби, не само обиди, би требало да стои дека задолжително е да има странката адвокат, полномошник во постапката, кога ќе биде задолжителен обид. Дури и тоа е по мене решението, а што се однесува до, пошто пуно од странците сакаат да кажат дека се работи, македончето сака да се суди, така е по ген, така е по свест. Не е тачно, не се работи ни за свест, ни за етика, ни за морал. Најповеќе од тоа се работи, тоа што го реков, дека се работи за немање ниска економска ситуација, немање на средства. Фирмите немаат така средства, затоа се неажурни уплаќањето и затоа остануваат толку долго. Исто физичките лица, граѓаните, знаеме каква е состојбата и тие се тоа треба 10-20 години да се поправи. Тогаш да видат странците како ќе бидеме и етички, морални и принципиелни. На запад наплатата, сега се кај нас доаѓаат, ве слушате предлози за закони, дека должниците над 150.000 ќе бидат објавувани, ќе има закон. На запад наплатата ја вршат преку банките и со самата фактура представува извршна исправа. Кај нас фактурата не е извршна исправа. Со самата фактура 90% наплатите и многу малце остануваат од тие долгови, од тие предмети. Може да има семејни предмети, може да има други физички, кривични предмети. Медиација пошто и кривично има негде, во некој дела. Меѓутоа, другото функционира. Кај нас 80% од предметите се долгови. Или физички, или правни лица долгови. Јас ви благодарам за ова гостување во нашава емисија и кратко објаснување околу медиаторството. Се надевам дека ќе профункционира во иднина на задоволство и на страните, а секако и на медиаторите. Ви благодарам и на вас за можноста и јас се надевам, без разлика што некој работи без скептикс, меѓутоа иднината останува на помладите колеги и мислам дека они уште повеќе ќе ја развијат медиацијата. Благодарам.